Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ме мили. Мала, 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 мала ми е да, собата е мала, ама куќата е мала. Е, а кога сме веќе кај геј парадиве, ние геј благородништвото од Балканот сме умрени да правиме геј паради. Ама работава е што уште не созреале условите за тоа. Еве, на пример, овие нашиве геј браќа од Београд. Они, на пример, 10 години поред прават геј паради, 10 години поред јадат ќутек по тоа геј парадите. Толку ги тепаат што решија да сменат тактика. Сега станаа како овие од серијата „Повраток од писаних“. Сите отишле у илегала и све илегално се договараат преку телефон. Тоа вака изгледа. Хало, Тихи, шта радиш, душо, како си? Ма ево, Прле, само што сам изашол са маникира, ма све су ми се нокте поломили од овог илегалног заебавања. Него како си ти, Прле, како ти е булја, јел те још сврби? Е, јао, ма не сврби више после оног гузолома прошле суботе, сада е све океј, љубави. Него знаш шта? Јуче сам био код Мрки и Паје да играмо возиче, али Мрки ние хтео да буде локомотива, па смо се посвађали, па онда смо мало онанисали заеднички уз ону песму „Шта ти може си да сад када радиш ручни рад“. Е, после су нам се јавили ови наши из геј штаба и рекли су нам да откажемо геј параду зато што ќе оне мачо селјачине из гестапа опет да нас бiju. Знаш, онај њихов командант Кургер на дупе нам се попео. Него знаш шта, еј, а баш сам хтео да идем на ову геј параду зато што сам хтео да отпевам ону песму наше познате Лепе Лукич кој сам прерадио геј варијанти. Очеш да ја чуеш? Стварно? Јао, баш си срцуленце. Слушај. Мој Милане, јабуко са гране, женјен си ја јебеш мушкарце са стране. Није битно што си свето крио, него што си брата Ацу нагузио. Е, таква е ситуацијата у Србија. Абе, у Србија нема живот за педери, како викаат у Србија? Не иде Србин радо у педере. Абе, побрзо ќе ти доја кога го викнеш на пукање, на тепање, на јадење прасиња, отколку што ќе ти прифати некој вака тип као мене што редовно мења гаќи и што многу сака да игра курташак со други мужи. Мислам, ова курташак е типичен геј израз. Тоа значи кога со некој друг маж си играш, ти него за кур, он тебе за ташак. Курташ, курцизам, турцизам. Е, али кога сме кај геј парадите, и кај нас е ситуацијата многу опасна. Многу. Овие од владава како да се зарекле нас педерите да не скараат со овие обичниве смртници. Знаете што направиле пред извесен период? Ги викнале пензионерите на таен заговорнички состанок во владата и вака им рекле: „Или тепајте педери, или нема у бања. За секој истепан педер, 10 бесплатни вожњи на жичарата на Водно.“ И знаете што ми се случи? Стојам ја така у зграда пред лифтот доле и овој комшијата дедо Ставре, чадор во газов ми навре. Мислам, ја уопште немаше да го осетам чадорот да не се отвореше. Газов како булка ми стана. Џабе после дедо Ставре се вадеше на суд дека морал да ми навре чадор кој што е од ефтино кинеско производство, кој што се отвора од безвезе затоа што му е мала пензијата, па не може да купи некој поскап. Али има Господ. Има Господ. Не помина ни месец дена, а дедо Ставре умре. Овие од владава да го почестат дедо Ставре што во газов чадор ми навре, го однеле бесплатно у бања и после тоа онака вруќ го стаиле на жичарата на Водно и одма се оладил. Е, бидејќи, нели, ме избркаа од дома, затоа што никој не сака топол брат во топло семејно гнездо. И шо се случи? Викам, шо да правам сега со себе? И решив малку да шетам по светот. И бев у Бугарија. Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. Аз сум обратен, аз сум педераст, мачорчета си хапвам, си хапвам секи час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз, азис те искам аз, азис те искам аз.